Сакам да ја изразам силната поддршка на нашата администрација за брзата евроинтеграција на Северна Македонија и ние работиме со нашите европски партнери да обезбедиме тоа да се случи многу брзо. Мислам дека сите може да се согласиме дека Северна Македонија културно, историски и се повеќе економски е дел од Европа и вие треба да имате свое место на масата. Ние ќе продолжиме да ги поддржуваме вашите напори да покажете флексибилност во процесот на интеграција и во спроведувањето на натамошните реформи, тоа да стане реалност. И после 14-ти, во било кој ден, до крајот на годината, Словенечкото председателство може да свика вонреден состанок на министри за Европа, доколку добие информација од Република Бугарија дека се спремни да ја подржат преговарачката рамка и одлуката за почеток на преговори. Што значи дека цел декември е можност за почнување на преговори, а се разбира и периодот после тоа.